Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска снимаме едно ново видео на каналот. Денеска шо снимаме? Денеска снимаме Q&A. Да, и намерно сум седнат тука за тука да излегуваат прашањата. Ми треба светлина. Не знам како е кај вас, али тука врне дош. У Скопје истура. Вака сеа. Намерно сум седнат тука, како што кажав, тука ќе излегуваат прашањата и одговорите, ради тоа што не знам, така одлучив. Знаете, малку да бие, да не е монотоно цело време да сум на средина и долу да излегуваат прашањата. Така да имаме неколку прашања, ќе гледам да сум брз, ради тоа што по втор пат го снимам видеово. Ако се прашувате зашо по втор пат, ради тоа што првиот пат микрофонот не ми бил пуштен. Почнав со Audacity да снимам звук, нема веќе OBS да користам за снимање аудио, али како што реков, првиот пат не ми била пуштена Audacity и снимав само со камерата 11 минути за џабе, што значи преслабо. Така да идеме со прашањата, да не одолговлекуваме пред почетокот, заследете ме на Инстаграм, Лаки Царекс, и веќе нема да стримам на Трово, пошто не ми ги исплатија парите за февруари и у кринж. Зашто е љубов, а не е кур? Па брат, види, ради тоа што љубовта ти е потребна, а курот што ќе му правиш да ти јам, нема смисла прашање, али окей. Дали го биеш? Па ви, не сум армлес, саќаш, имам раце. Да, си одркам курот. Кој не си одрка курот денешно време? Си ја дркате пичката по дома вие? Дали ти фали Јана и на колку години си изгубил невиност? Анонимно. Па добро, секако е анонимно, али види, да ми фалела Јана, ја немаше да раскинам со неа у јануари. Не значи да нешто да јалам гомна или слично, али ако нешто сум бил као, ако нешто ми било добро со нејзе или ако сум поминал добро време, немало сеа да имам друга женска. Така да ми е многу убаво моментално со сегашната и многу сум задоволен. Ја сум премногу среќен, фала Богу, не сум во депресија веќе, среден ми е животот и не знам, се осеќам многу среќно и многу, многу убаво. Кој број на патеки носите ти и женска ти? Па ви, за неа не знам, можда околу 39, 40, стварно не знам. А јас носам 46, да. Ето ја мојата нога. Малце ми е скината влечката, ама небитно. Е, сега ако ја мериме мојата нога, види, ова ти е стрейт шише. Значи, ова е стрейт, нели, за вода. Е, ако го мериме ова со мојата нога или микрофонот, ете, ова е големината. Таа е големината. Ако мојата нога ја мериме со микрофонот или со стрейт шишето, ова е мојата нога. Ако го мериме телефонот со мојата нога, ова е мојата нога. Ако го мериме, што да мериме со мојата нога? Ако мериме, не знам, слушалките, ако ги мериме со мојата нога, ова е мојата нога. Иначе патиката, ако ја земам, ми е поголема од фацата, што значи 46-ка, имам доста добар, доста сум задоволен од мојата 46-ка што ја носам. Одиме со следно прашање. Кога Неготино позме у видео со името Даркс? Поздрав до Даркс. Немам појма кога Неготино. Требаше да дојдам, немам појма кога требаше да дојдам, буквално требаше да дојдам, не знам кога, али ќе дојдам. Така да не знам, бидете поздравени вие сите што сте од Неготино што ме гледате. Дали некогаш си тренирал нешто? Фудбал имам тренирано 11 години, ракомет имам тренирано околу пола година валјда, кошарка имам околу пола година и карате имам тренирано околу 8-9 месеци и сум стигнал таму до жолт појас и имам дипломи таму дома. Сте се чукнале ли со женска ти? Добро прашање. Вика сум апнан тука. И тука. Гледаш? Иначе нема да го одговорам тоа прашање, заради тоа што уште е рано. Нека остане барем за сега меѓу мене и неа. Дали сме или не сме. Одиме со следно прашање. Само да најдам. Вике, која девојка ти е поред? Па со оглед на тоа што не иќам да менувам многу девојки као чорапите, втора ми е. Ради тоа што јас, на пример, не ми е интересно да ги искористувам девојчињата да излегувам секоја вечер со нив и као, еј, денес ќе излезам со една, утре ќе излезам со друга, задутре ќе излезам со трета, денес со оваа ќе се лапам, утре со таа ќе се ебам, задутре со таа оваа ќе правам, со таа онаа ќе правам и не ми е убаво, едноставно се осеќам као да ги искористувам така и не ми е убаво. Едноставно не иќам така да правам и затоа гледам да си најдам пример една и сериозно да ми тера со неа. Дали на прв поглед сте имале секс? Ај свати го прашањево, како можеш ти на прв поглед да имаш секс? Са исто ми, са ова ми е као, зашо не го сечеш млекото со нож? Ти можеш да го сечеш млекото со нож. Пример, ќе го заледиш и ќе го сечеш, небитно, али како може на прв поглед секс да имаме? Тоа ми е нејасно мене. Не сум ја порно глумец да ја сретнам на улица некоја да е курва и да ја кажам, ај дој со мене. И ќе се ебеме дома у стан. ГГ. Nope, тоа не е добро прашање. Дали пушиш цигари? Па види, со оглед на тоа што имам 20 години, без разлика што имам 20 години, уствари, до сега ништо немам пробано. Значи, ни цигари, ни алкохол, ни трева, ни дрога, ни кафе, ништо. Океј, имам пробано джин, сакс, али две чаши три, што значи тие не и рачунам коти да сум пробал алкохол. Али имам пробан алкохол, ето три-четири чаши, колку беа, не знам. Тоа, ништо друго. Кога ќе идеш во Радовиш? О, немам појма, бат, стварно не знам. Стварно не знам кога ќе идам во Радовиш, никој пат не сум бил. Мајка ти да јебам. Дечки, знам оти нема гледајте, моментално ми загреа камерата и ми се изгаси, ќе ја јебам мајка и в пичката сега. Многу е слаба. Почекајте, се враќаме за брзо. Ја пуштаме камерата за три, два, еден. Дека сте бе луѓе бе, шо има бе, ми се изгаси камерата, забравих и на кое прашање бех стигнат, да јебам мајка му. Дали ќе идиш Радовиш, мислам оти там застанаме, така да кажах оти ќе видам. Пишете ми дали сакате АСМР видео да направам или да си најдам некоја сендвичара за спонзор да ми пушта хамбургерчиња да правиме видео АСМР со нејни продукти. Последно прашање, доста е. Од кај ги купи гаките со рибите? Има во Гевгелија една продавничка, као книжара. Have you ever had a dream that Книжара мешано со ова, како се вика, со долни вешови. Ме сфати што сакам да ти кажам. Значи, се продаваат прибор школски, успат и гаки, мајци, прслуци, чорапи и такви ствари. Така да таму. Што значи, немам што повеќе да ви кажам. Е, така се изриги. Стварно немам што да ви кажам. Ви благодарам што учествувавте во моето Q&A видео. Ако сакате да бидете поздравени во наредно видео, заследете ме на Инстаграм Лаки Царекс. Еве го тука горе десно, мое десно, ваше лево. Многу сум прост, математика кец имах и затоа и страните не научих. Ако страните се учат по географија. Не, страните по географија се учат исток, запад, север, југ. И тие се полови. Не, полови се машки и женски. Или можда северен и западен пол. Не, северен пол, западен пол, јужен пол. Не знам. Зашо сум прост? А некој да ми каже. Не знам бе, се губам, не знам што лафам. Чао, чао. Убај ми се веакте, знам, кика ми и прави, многу си ги аресувам. Така, дечки, ви благодарам што бевте дел од ова видео. Ако ви се допадна, обавезно ставете лајк, комент, сабскрајб, а ние се гледаме наредно. Поздрав сите, чао. Паскат сум сребрените светки шо по лицето ти лоскат, ако уште не ме сфати, ја у уста.